Со иницијативата со плетење до собствен бизнис, од проектот промовирање на женската иновација и креативност на пазарот. Од 20 мај па натаму на сите заинтересирани струмиченки ќе им биде овозможена бесплатна обука за плетење. Работилницата особено е наменета за девојки и жени од ранливите категории, со што, паралелно со стекнување на нови ракотворни техники, ќе добијат и прилика за креирање на свој собствен бизнис. Иницијативата со плетење до собствен бизнис е дел од проектот промовирање на женската иницијатива и креативност на пазарот на Добредојде Македонија Welcome Center со подршка од Словенска амбасада во Република Македонија. Целта на овој проект е како тие да со плетење да дојдат до собствен бизнис. Обуката ќе биде поделена во две етапи, започнувајќи од 20 мај се до почетокот на октомври. Со оглед на тоа што овој проект се случува втора година поред, менторката Ангова вели дека оваа година интересот е уште поголем, а заинтересираните се на возраст од 20 до 40 години. Обуките се состојат од 12 термини и се одвива во два дела. Секој понеделник од 20 мај до 24 јуни и потоа продолжуваме од 2 септември до 7 октомври, од 17 до 20 часот. Заинтересираност има, веќе има пријавено девојки, но овие денови нели ќе правиме селекција, бидејќи бараме 10 посветени жени или девојки од Струмица и околината и сепак предност имаат жените од ранливи групи. После завршувањето на обуката, учесничките ќе бидат дел од базар во Скопје, каде ќе ги презентираат нивните рачно сплетени производи, со цел да се потикнат и да започнат со креирање на своја собствена бренд приказна.